бизнисот и во животот нема ништо бесплатно. Мора тие пари некаде да се обезбедат, дали преку нови давачки за Скопјани, дали ги кратите пари што под претходно оделе за зеленило, за не знам, за некои други потреби. Каде таа дупка ќе ја покриете? Значи, не сте магионичар, па да створите пари, да ви се појават пари во вашиот кабинет. Мора тие пари да ги обезбедите од некаде. Тоа се десетици милиони евра, збориме овде. Да, ви благодарам на прашањето. Повторно, како што напоменав, оно што е навистина важно и клучно, дека сега во овој момент има дефицит во касата на јавното собраќајно предпријатие. Значи, ќе биде уште поголем тој дефицит, така? Тој дефицит се обезбедува делумно од градот Скопје. И морам да ви напоменам дека верувам дека е поради несоодветно менаџирање, има начин како тоа да се направи, не значи дека ќе се генерираат повеќе трошоци. Тоа значи и дека ќе се кратат трошоци. Ќе се крати се тоа кое што во овој момент, за жал, не е добро менаџирано, се трошат доходно и повеќе од ресурсите на јавното собраќајно предпријатие на трошоци кои што се неоправдани и непродуктивни. Наша задача е преку соодветен менаџерски систем воспоставен да се креираат најдобрите решенија за Скопје, не има тоа како да се направи. И е возможно, и е остварливо, и е реално, и е базирано на математички прецизни анализи. Покажете ги тие анализи, да ги чуеме, да ги... Што вака делува како милиардата на Циле. Ке ви ветам милиарда, дайте ми глас, па после ке се смагаме. Знаете како, не зборуваме ние за утопија. Тие решенија ќе чинат многу поевтино од сега ветениот брз рапид транспорт, кој што се векува, далеко многу поевтино, и тоа за целиот период од следниве 4 години. Тоа не е нешто кое што е тема на која што треба главенски да се разговори, затоа што сега во овој момент ние имате понуда на утописко решение кое го гледаме на фотографии, кое што треба да поминува низ целата водоводна цепка на градот Скопје, кое што не знаеме дали како ќе може да се обезбеди, кое што не знаеме што ќе предизвика на околината затоа што се предвидува сечење, касање на еден цел потек на зеленило во градот. И според мене тоа звучи премногу утописки, за разлика од ова што го нудиме, кое што е веќе реализирано во голем број на европски градови. Да не зборуваме за градови ни светот. Ни светот веќе 107 држави го имаат понудено ова решение и го имаат реализирано. Така да верувајте ми дека ништо не е невозможно, само треба добар и квалитетен менеджмент.